Почнала да се гради мини обиколницата од штипската населба Сењак до фабриката за чевли Баргала. Портпаролот на општина Штип, Драган Ристов, на денешната пресконференција рече дека изградбата на мини обиколницата и на нов мост на реката Брегалница ќе има функција за побрзо сообраќајно поврзување на неколку големи штипски населби со индустрискиот дел на градот. Но градежната фирма која го реализира проектот, за да нема пречки во работата, бара од страна на граѓаните кои имаат времени објекти, бараки покрај коритото на реката Брегалница, подитно да ги отстранат. Граѓаните треба да ги отстранат објектите на потекот долж река Брегалница од лева и десна страна, значи на потекот од фабриката Баргала па кон поранешниот ресторан Пелагонија. Доколку не го сторат тоа самите, општината истите ќе ги отстрани, а средствата за реализација ќе паднат на товар на имателите на овие објекти. Станува збор за еден од најголемите инвестициски проекти на општина Штип за оваа година, кој беше проценет на 57,7 милиони денари, но по извршената лицитација истиот ќе се реализира за 36,5 милиони денари или околу 590.000 евра. Проектот во наредните шест месеци ќе го реализира штипската компанија Актива.